А денеска сум и овде во Трескавец, каде што имав можност да се запознаам со динамиката за реконструкција на опожарените конаци овде во Трескавец. Динамиката оди навистина во нагорна линија. Имав можност да видам едно навистина доста нагорно унапредување на самата реконструкција, како што бев информирана и од надзорот и од изведувачите, се планира негде до крајот на месец ноември да градбата дојде до ниво на затворена карабина и согласно, нели, рокот до крајот на следната година да може да се заврши овој проект, а тоа е реконструкција на опожарените конаци на манастирот Трескавец. Кога станува збор, значи, за Трескавец, сакам да информирам дека паралелно се работи на изработка на проектите за црквата, за мегарницата и трпезаријата. Проектите веќе се во завршна фаза, така да по изработката на проектите надлежната институција ќе објави тендер, се со цел да се пристапи и во таа насока. И паралелно сакам да информирам дека се работи на археолошки истражувања овде во Трескавец, се со цел да се запази и тој процес кој што е многу важен кога станува збор за возобновување и реконструкција на овој многу важен споменик на културата.